До синоќа интензивно бараниот беровчанец Александар Черговски од сите во телефонското јавување кај роднини, самиот побарал потрагата по него да прекине. Жив и здрав сум и причина да ме барате нема. И јас сето време сум во Дојран и потреба од паника или загриженост исто така нема. Била пораката од Александар при првиот повик по три месеци од неговото исчезнување. Зошто Александар цели три месеци не се јавил на никој и на најбанален начин на сите, што нешто им значи, ги турна во голема неизвестност и грижа. Според многумина со кои ТВ Стар на оваа тема контактираше, Александар во изминатиот период повремено имал потреба од повлекување, давајќи си повеќе време на себе. Причините за ова никој детално не ги коментира, но во принцип сите тврдат дека тој е добар пријател и роднина. Но овој пат повлекувањето на Александар било подолго од било кога досега, поради што и помош била побарана само од полицијата. Јавувањето на Александар за дел од неговото семејство значеше и итна средба со него во Дојран, каде во приватен апартман тој престојувал изминатите три месеци. Во меѓувреме, среќниот епилог од приказната за Черговски беше причината неговиот внук на јавноста да ѝ се заблагодари за најдобрата информација во нивниот живот. Со помош на вас, успеавме во рок од 24 часа да го пронајдеме и воспоставиме контакт. Ви благодарам на сите. Напиша внукот на Фејсбук. Инаку, Александар Черговски е роден беровчанец кој долги години живее во Берлин, а последниот пат во татковината влегол на 18 февруари на граничниот премин Табановце.